Просечната плата пораснала за 7,6 насто за една година. Најновите податоци на државната статистика покажуваат дека таа во декември достигнала 46.889 денари или нешто над 760 евра. Најголеми примања имаат програмерите кои во просек заработуваат по 1400 евра месечно, потоа во секторите финансиски дејности нешто над 1060 евра и рударство и вадење камен над 970 евра. Најниски плати има во угостителството, нешто под 540 евра, а потоа комуналните дејности и земјоделство и шумарство со по околу 590 евра. За една година најмногу пораснале платите во секторот транспорт за над 13 насто, а потоа во трговијата и образованието за по околу 10 одсто. Новата просечна плата, која е поголема за 7,6 проценти, дополнително ќе го зголеми минималецот наредниот месец, зашто учествува со 50 насто во пресметката. Останатите 50 проценти се трошоците на живот кои за една година пораснале за 3,2 проценти. Од друга страна, пресметките на Сојузот на синдикатите покажуваат поголем раст на цените од она што го мери државната статистика. Нивната најнова пресметка на потрошувачката кошничка покажува дека за едно четиричлено семејство да го помине месец јануари биле потребни 67.382 денари или дури 900 денари повеќе од декември. Доколку се вкрстат податоците од Заводот за статистика и синдикатот, двајца вработени со просечна плата во четиричлено семејство може да го истуркаат месецот и притоа да заштедат околу 400 евра, доколку живеат во сопствен дом.